Со црковно-народен собир во манастирскиот комплекс во Лешок два дена се празнува големиот христијански празник Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица. Одбележувањето започна вчера со празнична вечерна богослужба, а продолжи денес со утрена богослужба и света архирејска литургија, чиноначалствувана од митрополитот европски господин Пимен, во сослужение на надлежниот епархиски архиреј на Тетовско-Гостиварската епархија, господин Јосиф. Своја празнична беседа произнесе митрополитот господин Пимен, говорејќи за денешниот празник. Затоа што само преку крстот се стигнува до воскресение, односно само доколку ги трпиме со смиреност оние искушенија кои доаѓаат во нашите животи, и ако му благодариме за тоа на Господа Бога, ќе можеме да си го истрасираме и патот кој не води кон небесата. Затоа што сите на крајот на краиштата сме повикани да живееме одреден период од нашите животи на земјата, да го слушаме Христа, да ги спроведуваме неговите зборови во живот и дело, да им помагаме на ближните, да се молиме постојано на Бога, за на крајот од нашите животи да ни се отвори Царството Небесно и да се населиме рамо до рамо со сите оние праведници кои што живееле на земјата и сите оние што ќе се родат после нас и што ќе живеат до крајот на светот, за да можеме да се најдеме во Царството Небесно, каде што ќе се насладуваме со светлината од лицето на нашиот Господ Бог, Света Троица. Тоа е и смислата на нашите животи, да си го заработиме нашето спасение, а нашето спасение лесно можеме да го заработиме само доколку ја пронајдеме она икона на која што, или фреска, што ја има секогаш на западните зидови, скоро во сите цркви што се фреско живописани, каде што ќе го видиме Успението на Богородица, односно онаму каде што е изобразен денешниот празник. На литургијата верниот народ, кој со пост, молитва и исповед се подготвуваше во текот на Богородичниот пост, се причести со светите тајни. По литургијата беа благословени кумските колачи.